Кога се соочивме со пандемијата, пред нас, колегите од Институтот за имунобиологија и хумана генетика, се исправи еден голем предизвик: како да ја организираме работата на институтот во нови и непознати околности. Воведовме прецизни и доверливи дијагностички тестови и се организиравме на тој начин да сме постојано достапни. Имавме навистина стресни моменти, но полека излегуваме од пандемијата посилни, поискусни и посплотени. За да се затвори овој круг што го трчаме изморени, потребно е да се вакцинираме во голем број и да се надеваме дека така ќе заврши оваа здравствена криза. Јас лично многу верувам во науката и научните достигнувања, а и не видовме поубедливи докази дека нешто поефикасно од вакцините ќе ни помогне во надминување на пандемијата. И по година и пол сѐ уште немаме ефикасен лек за COVID-19, но за среќа достапни ни се екстра ефикасни, безбедни вакцини кои докажано во скоро 100% од случаите штитат од тешка болест. Затоа јас се вакцинирав и препорачувам вакцинација. Вакцинирај се и ти и верувај дека го правиш правилниот избор.